Добро утро од прекрасниот простор во Старата Скопска чаршија, во Даот Пашиниот тамам, изложба вечерва, како што спомена Кристина Талеска Големтеова, во 19 часот и 30 минути, јубилејна изложба на ликовниот уметник од Прилеп Ристо Калчевски од 90 години од неговото раѓање. Ке изборувам со Маја Неделковска Брзанова, кустос, и Маја Чанкуловска, исто така ја очекуваме. Вие двете сте кураторки на оваа прекрасна изложба, веќе кога влезов во овој простор, навистина, како велиме, греат сите овие уметнички дела. Добро утро. Добро утро. Навистина, можам да кажам скоро целиот простор, колку дела имаме за вечерва подготвено? Значи, околу 70 дела, опфаќаат масло на платно, масло на дрво, графики и цртежи. Како што рековте, одбележуваме 90 години јубилеј од раѓањето на Ристо Калчевски, роден 1933 година во Прилеп, а се школувал на Ликовната академија во Љубљана. Непосредно по завршувањето на Ликовната академија се враќа во Македонија и тука продолжува активно со своето уметничко творештво. Станува збор за еден од најстакнатите представници на информелот во Македонија. Се појавува во средината на 50-тите години со своето творештво, кога слободата на уметничкото творештво станува незапирлив процес, се чувствуваат силни влијанија од светската и европската ликовна сцена, уметниците сакаат да истражуваат, да пробаат нови ликовни изрази. Тоа се случува и со творештвото на Ристо Калчевски. Веднаш по завршувањето доаѓа во Прилеп, тука учествува на една групна изложба, каде делата се одликуваат се уште со синтетички кубизам. Тоа е една фаза во која постепено се ослободува од формата и тежна е кон абстракцијата. За да 1961 година, на неговата прва самостојна изложба, дефинитивно видиме дека Ристо Калчевски се определува за абстракцијата како негов ликовен израз. Всушност, клучен момент во неговото творештво и примањето на новите влијанија представува приклучувањето кон групата Мугри 1961 година. Работи во духот на лирската абстракција и абстрактниот пейзажизам. Она што е интересно посебно е конкретно 60-тите години, кога почнува да внесува несликарски материјали во ликовната паста, добива густа пастуозност сликата и своевиден релјефен изглед. Едноставно станува збор за автор со исклучително творештво и ние на ова изложба јубилејна се обидовме да направиме еден интегрален пресек на неговото творештво, значи да ги вклучиме сите фази во неговото творештво, од почетокот до крајот, следејќи ги слите тенденции. Веќе видов дека и Маја Чанкуловска ни е дојдена, повели Маја до твојата колешка, слободно повели. Еве, уште еднаш, знаеме, ние секогаш наутро на првите линковски вклучувања кажуваме за сообраќајниот хаос во Скопје. Знам дека поради тоа и доцниш. Ајде ке се надоврзеш на твојата колешка. Маја даде една убава биографија за Ристо Калчевски. Навлеговме и во неговите техники. Ајде еден твој придонес, навистина, пред да се вклучиме, Маја ми кажуваше дека навистина макотропно и во селекцијата и во изборот 70 дела, навистина вечер има што да прикажете. Да, навистина сме благодарни што вечерва ќе имаме можност да го представиме Ристо Калчевски, бидејќи од 2001 година тој воопшто не е самостојно представен. Тоа се надоврзува со нашата визија и мисија, условно кажано, да ги представиме македонските уметници, оние бардови кои што извршиле влијание врз македонската модерна и современа уметност. Всушност тоа е и самиот назив на нашата институција, нели? И драго ми е што сме една од ретките институции која што го прави ова во поново време. Се разбира, не успеваме секогаш да постигнеме се, меѓутоа навистина имаме што да прикажеме и на некој начин како станавме последниве години како бренд за ретроспективни јубилејни изложби. Инаку оваа изложба ја работиме заедно со Маја Неделковска Брзанова, колешката, како и повеќе изложби до сега. Да. За Ристо Калчевски можам да кажам дека
беше исклучителен предизвик, затоа што повеќе представивме дела од повеќе институции, не само од Националната галерија, се разбира како и секогаш, од повеќе институции. Семејството Калчевски беа навистина пријатни за соработка, отворени за соработка. Има дела од нивната колекција, има дела од Музеот на современата уметност, од Музеј завод Охрид, Музеј завод Штип, Музеј завод Битола, од Собрание на Република Македонија, од град Скопје, исто така и од голем број на приватни колекционери. Сега да не заборавив уште некои институции, ама мислам дека Оно што го кажувате, па ја покажува и неговата, како велиме, она широка рапсодија на работа и соработка со институции, подарувал, верувам, и можеби, како велиме, во селекцијата, меѓутоа и собирањето на материјалот за да се направи една изложба, можеби е потешкиот дел, што велите, Маја? Бара обемна работа, истражувања, контакти, значи секако дека си има своја тежина секој проект во процесот на истражување. Да се дојде до податоци, да се дојде до некои дела, да им се најде изгубената трага и така. А да се прикаже во една изложба 90 години јубилејно представување на вистина, можам да кажам, реномиран македонски наш ликовен уметник и по самијата техника, навистина веднаш некако го остава човек без див. До кога ќе биде изложбата? Изложбата ќе биде до 29 февруари. За сега. Да. Така, значи да ги поканиме? Ги каниме, значи, ја каниме публиката и сите заинтересирани од вечерва од 19:30 часот па се до 29 февруари 2024 година да ја посети оваа изложба, каде што навистина се потрудивме да дадеме еден пресек на целокупното творештво на Ристо Калчевски. Она што би сакала да ве прашам, што ќе работите за наредната година? Верувам дека имате многу проекти, можеби заеднички, одделни, така и работат сите институции. Да. Можеме ли една до две што навистина ќе бидат, да не ги подцениме другите, меѓутоа покрупни проекти, поголеми? Па, вие со колешката Маја повторно имаме два јубилеи, Ристо Лозановски и Стефан Маневски. Маја има уште една ретроспективна изложба на Мирослав Масин, така да и другите колеги имаат. Да, се најавува Париски рефлексии број 3 во соработка со Францускиот институт кај нас. Веќе трета година ја реализираме поред таа изложба во рамките на деновите на франкофонијата и оваа година и во Битола, во офицерскиот дом представивме делот Париски рефлексии и има интерес повторно за повеќе. Со тоа нашата колекција не ја представуваме само во Скопје, односно во Даут Пашенамам или во Чифтамам на тематски различни изложби, туку ете еден вид на децентрализација се шириме и надвор од Скопје. Ке ви се заблагодарам за директното вклучување во утринската програма. Еве ги поканувам сите кои што навистина сакаат да се дружат со уметноста, со ликовната уметност. Вечерва во Даут Пашиниот Аман ќе биде отворање на јубилејната изложба на нашиот ликовен уметник Ристо Калчевски, ќе трае до 29 февруари. Имате време, значи дојдете, преубаво ќе се поминете. Студио.